одбележани 66 години од загинувањето на борците од Егејска Македонија кои живееле во Велес, а своите животи ги дале во граѓанската војна во Грција која траеше од 1946 до 49 година. Следејќи ги нивните идеали и ветувањата како доброволци, тие се пријавиле во Демократската армија. Ние сме потомците на тие борци. И чувајќи ги спомените, значи на нашите блиски, роднини, родители, ние со овие собири сакаме да пронесеме љубовта и кон нашите деца, и кон граѓаните на Република Македонија, затоа што некој вештачки ја подели Македонија. Делегација на Обштината, Сдруженија, нивни потомци, положија свежот свеќе на спомен плочата и испратија порака. Ко повикам Ципрас, нека ги отвори историските книги. За време комунизмот, кога се бореа и македонци и грци, и да докажат вистината, ние рекоме дека пред тези не бараме. Бараме соседство, сближување македонскиот народ таму и овдека, да си посетиме своите родни места, огништа, културата, фолклорот, песната и историски книги да пишуваме. Официјалните податоци покажуваат дека 120 велешани како доброволци учествувале во граѓанската војна, дури 105 мина, таму ги оставиле своите животи. Нивните имиња се запишани на спомен плочата, подигната во нивна чест. Болката е во нас, историјата во спомениците, а човештината каде ли е таа? Во граѓанската војна Демократската армија бројала 35 000 војници, дури 15 000 биле македонци.